Повеќе од 1000 ромски куќи во Штип и Берово ќе се легализираат, а дополнително 65 нови ќе се градат во склоп на проектот тежок 3,2 милиони евра, со кој треба да се реши проблемот со домувањето на ромската заедница. Во Штип ќе се легализираат 1027 куќи и 40 куќи во Берово. Овој проект опфаќа изградба на нови живеалишта, 50 куќи во Штип. Проектите опфаќаат легализација на нивните куќи, подобрување на инфраструктурата и безбедни услови за живот, поправка и реконструкција на нивните домови, како и подигнување на свеста за еднакви права и пристап до здравствена заштита. За животот на ромската заедница квалитативно да се подобри, освен кров над глава, во ромските населби ќе се обезбеди и комплетна инфраструктура. Ќе се поддржат и инициираат политики и проекти. Областите се следни: адекватно домување, легализација и создавање на основни услови за урбанизација на ромските населби, обезбедување на типски куќи или алтернативно домување во овие општини, каде што има обезбедени услови и проекти за социјално домување во согласност со локалното население и поддршка на инфраструктурните проекти, како што се локални патишта, водоводна и канализациона мрежа во ромските населби во општините. Истражувањата покажале дека повеќе од 50% од ромските семејства во регионот и државата живеат во субстандардни услови, во импровизирани домови, без елементарни можности за лична хигиена, а често и без вода. Проектите што денеска ги претставуваме значително ќе го подобрат животот на ранливите членови на ромската заедница, па во следните 36 месеци тие ќе имаат подобри услови за живеење, пристап до образование, вработување и здравствени услуги. Проектот е финансиран од ИПА 2 програмата на Европската Унија, а ќе се реализира во наредните 3 години. Освен Штип и Берово, легализација и градба на куќи за роми е предвидена и во Прилеп, Битола и Кичево.